Тео, Бог се јави. Наистина се. Голем празничен ден за сите православни христијани, па така и ова е денешното празнично издание на Црвена линија. Она што секако ќе сакаме од вас да ни го прераскажете овој голем ден за оние кои што го чествуваат и еве да ни откриете дали можеби бевте и присуствувавте на чинот на скокањето по крстот и секако да ни откриете каква беше атмосферата. Тео сега ќе ве подготви за главната тема. Токму така, од мене среќен празник за сите верници, а главната тема денешна нас ни гласи Богојавление водици, оваа година без публика. Дали фаќачот на крстот традиционално треба да оди од врата на врата? Ете, тоа е што би сакале секако плюс да продискутираме ова денешно и празнично издание на Црвена линија. А во продолжение одиме со прилогот на нашата колешка Нина за се она како се случуваше денес, особено во градот Скопје. Се одрекуваме од сите материјални награди и крстот е на сите верници, пораката на капачите кои денес плотено влегоа во водите на реката Вардар по Светиот крст. За Игор Јакимовски, кој го фати Светиот крст и учествува по 29 пат, најголема желба е здравје и сплотеност на луѓето во овие тешки времиња. Бог се јави! Пораката ја видовте сите. Треба ли да кажам уште нешто? Браво, мајстер! Единство, братство, сплотеност, тоа што ни треба во овие години, во оваа година. Согласно мерките и препораките поради пандемијата со COVID-19, во реката Вардар беше предвидено да влезат десетина лица кои претходно имале учествувано, лица кои се физички подготвени. Сепак нивната бројка беше над 20. Чествувањето на големиот христијански празник Богојавление започна во раните утрински часови со литургија во црквата Рождество на Пресвета Богородица. Веднаш по завршувањето на литиите, поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан, и верниците се упатија кон мостот Слобода. Со осветување на водите на Вардар и чинот на положување на Светиот крст, продолжи чествувањето на водици. На овој ден, според христијанското предание, Свети Јован Крстител го крстил Исус Христос во реката Јордан. Се верува дека оној кој ќе го фати Светиот крст, ќе го следи среќа и благослов во текот на целата година. Фаќањето на крстот значи соединување со Христа. Се верува дека со неговото положување во водите, тие стануваат лековити, благословени, носат здравје, среќа и благосостојба. И Тео, еве, ние празнично секако сме расположени за вас да ви имаме на 02-307-6677. А Тео секако ќе ве подсети што треба да направите доколку сакате да коментирате на нашите социјални мрежи. Токму така, јас сум тука околу техничка дел да ве подстам како вие може да се приклучите нас во денешната емисија преку нашите социјални мрежи на Facebook Црвена линија во порака, односно меседж, и со така и на постот што ние го споделуваме за главната денешна тема која не, може во коментар да ни пишете ваше размислување околу главната тема и ние заедно ќе прочитаме додека трае емисијата секако. Исто така може на нашите други социјални мрежи на Црвена линија на Twitter и на Instagram да ни пратите во меседж, односно порака, ваше размислување околу темата, а исто така да ни пратите никнейм да ве добиеме преку видео повик, дали преку Zoom, Skype, како вие сакате. Нормално, највеќе кај што ве очекуваме е преку традиционалниот начин на телефонскиот број 02-307-6677. Да звонете, не се срамете, ве очекуваме многу. Покрај тоа што еве секако сакаме да ни откриете како било во вашето место, како се чествувал големиот христијански празник Богојавление, доколку сте биле и дел од публиката, секако ќе проговориме како главна тема дека и оваа година Богојавление и водици се чествуваше без масовност и секако со специјални ковид прописи и мерки. Затоа ќе дискутираме со вас, а и еве да ни откриете дали сметате кој е вашиот став, дали традиционално фаќачот на крстот би требало да оди од врата на врата. Зборуваме поради тоа што имаме во ек пандемија, но имаме и гледач. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Како сте? Одлично, благодарам. Како сте вие? Одлично и ние. На празничен ден. Голем празничен ден, па еве може да ни откриете од каде се увете и како
помина во вашиот крај овој голем ден празник? Благодарам. Па вака, јас се јавувам од Охрид. Поздрав до Охрид. И кај нас е посебната традиција паќањето на крстот. Значи во нашиот град се собираат граѓани, граѓани од целиот свет. Значи ги имаше од Грција, од Бугарија, од Србија, Албанија, од каде не. Значи ги имаше од сите страни, сите се радуваме, сите сакаме со неизмерна, што се века, радост, го очекувавме овој ден и посебно да видиме кој ќе биде среќникот што ќе го фати крстот и значи ќе има честа да биде значи знаменосец на ова културна манифестација. Меѓутоа, јас лично го кажувам моје размислување, не сум за тоа да се оди од куќа на куќа, од врата на врата, да се собираат дарови. Ако ова е нешто кое е од Бога дарено, тој крст се честува, се дарува и поглаварот го означува тој граѓанин како носител на здравието за сите граѓани од тој регион. Мислам, тоа треба да остане така како традиција, како убав гест и да не се оди, веќе ако се оди од врата на врата, тоа е веќе комерцијално и не го одобрува тоа. Благодарам, поздрав. Благодарам и останете со црвена линија. А сега имаме следен гледач на линија. Следен гледач. Дорен. Повелете, добро вечер, ќе кажеме. Да. Дали се слушаме? Добар ден, добро вечер, дали се уште имаме гледач на линија, би сакале да ве вклучиме, дали се слушаме? Одлично ве слушаме, како сте? Ало? Да, ве слушаме, како сте? сте? Намалете го тонот на ТВ приемникот. Да. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Ало, се извинувам. Добро вечер. Добро вечер. Добро Вие сте во вечер, студио, да. повелете, продолжете. И се јавам од Струга. Поздрав до Струга. Бог се јави. Вистина се јави. Се извинувам. Струга мало е запоставена. Не знам дали некој е биден во Струга. Струга е најтрадиционално место каде што секој жител, без разлика на вера, нација, на овој ден е присутен во градов. Значи, крај нас традиционално од прво се оди во црква, па после то заедно со свештениците и се застануваат на реката Црнитри, кај што се положуваат крстот и се осветуваат водите кај него. Сега на темава да се вратам, дали фаќашот на крстот традиционално треба да оди врата на врата. Јас би рекол да. Бидејќи секој од нас со душа и срце од нас верниците сакат крстот да му влезе дома кај него, да благослови и нормално сега кој како што имат си го даруват по своја желба крстот. Али обавезно секој и сега кај нас останува, ево че искористам збор турски, шубе. Кај секој се јавуваат зборот шубе, ако не кај него не дојди крстот. Благодарам за вклучувањето. Останете со црвена линија и внимавајте на тајмерот. А јас само ќе напоменам дека во ова денешно издание пред се ќе имаме двајца гости. Првиот гостин е отец Антонио Апостоловски, со кој што ќе проговориме за овој голем христијански празник. Така. А нешто подосна секако ќе го вклучиме од Охрид и господинот Никола Митрови, кој што воедно е доцент доктор, познат охридски хроничар и архивист на се.
она што го одбележало Охрид. Така, а сега идеме со нашиот следен гледач. Добро вечер. Јас ќе бидам краток. Ајде да ве слушнеме. Дали ме слушате? Да, Ве слушаме супер. Јас ќе бидам многу краток. Тој што го фаќат крстот, не оди тој од куќа на куќа. Тој го носи крстот, а кај секој православен е чест да појде крстот во секоја куќа. Сега колку ќе биде почастен, како ќе биде почастен, тоа нема врска. Ово е ден кој треба да го имаме сите православни и треба да ова пандемија да не останеме од сите празници и од сите овој адети што ги правиме. Само толку имам јас, друго немам повеќе ништо. во ред, благодарам тогаш за вашето јавување и вклучување во Црвена линија. Останете секако со нас, а сега мислам дека е веќе и време да го најавам и да го вклучиме заедно со Тео, нашиот прв денешен гостин, особена чест е, бидејќи го имаме отец Антонио Апостоловски. Добар ден. Добар ден. Добар ден, Бог се јави. Вистина се јави. Па и веќе почнеме со главното прашање, тоа е кое е суштинското значење на овој голем христијански празник, Богојавление Водици, и тоа токму според каноните правилата на црквата. Суштинското значење на овој голем празник се крие во овие два називи што сега ги спомнавте, Богојавление и Водици. Првиот назив е Богојавление или од грчкиот јазик Теофанија, што значи Божјо јавување или Богојавление, затоа што при крштевањето на Господ Исус Христос во реката Јордан, Бог се јавил во три лица, Отец, Син и Свет Дух. Вториот назив Водици така се нарекува затоа што на овој ден сите води во светот се осветени и ние го правиме во црквата големиот богојавленски водосвет. Имено, кога зборуваме за Богојавление, треба да се спомне како што и претходно кажавме дека Господ Исус Христос на овој ден се крстил во реката Јордан од страна на Свети Јован Крстител и всушност на тој начин ја започнува својата проповед овде на земјата, која што траела околу 3 години. Господ Исус Христос кога се крштевал, знаеме дека тој го представува второто лице од Света Троица, Синот. На небесата се слушнал глас кој што рекол: "Ово е мојот возлюбен син кој е по мојата волја", значи тоа бил гласот на Отецот. И през Господ Исус Христос слегол Светиот Дух во вид на гулаб, што е всушност третото лице од Света Троица, Светиот Дух. И ова Божје јавување на некој начин го представува новото пресоздавање на човекот. Зошто велам така? Бидејќи знаеме дека во рајот нашите прародители Адам и Ева, пред да бидат создадени од Бога, имаше совет на Света Троица, каде што се вели: "Ајде да создадеме човек според нашиот лик и подобие." Бидејќи тие отпадна од рајот, сгрешија, го направија прародителскиот грев, беше потребно да дојде Спасителот на светот, Месијата, во лицето на Господ Исус Христос, за да го спаси човековиот род. И кога дојде тој и кога започна својата проповед, прво се крсти во реката Јордан од Свети Јован и тогаш повторно се појавува Света Троица пред човечкиот род и на тој начин Свети Григори Палама вели дека Господ го најавува пресоздавањето на човекот, односно неговото очистување од гревот. И всушност и со крштенијето ние до ден денешен се очистуваме од прародителскиот грев и влегуваме во Светата православна црква. А вториот назив, како што спомна, Водици, на денешен ден сите води се осветени низ светот и секој човек може да се наполни вода, да однесе дома, да ги попрскаат домовите, да се попрскаат самите верници и да конзумираат од таа вода во текот на целата година. Така, и сега баш како што спомнавте осветената вода. Сега осветената вода е и богојавлениска вода, многу значена за православните верници. Сега ако може да ни откриете која е нејзината символика и употреба? Вака, кога спомнаме за осветена вода, знаеме дека во црквата имаме таков чин, осветување на вода. Зошто е тоа така? Водата е одбрана како материја затоа што таа символизира очистување. Значи, самиот Господ Исус Христос влегол во реката Јордан со цел да се крсти во вода. Затоа што на некој начин кога ние се миеме или го миеме нашето тело со вода, ние се очистуваме телесно.
Меѓутоа, на некој начин, таа света вода символизира не само телесно, туку и душевно или духовно очистување. И ние всушност, кога ја конзумираме таа света вода и кога се замиваме со неа, попрскуваме и така натаму, веруваме дека на некој начин, нели, таа делува пријатно на нас, не очистува духовно, а не само телесно. И затоа и при крштевањето, кога се крштева некој човек во црквата, се користи толку водата како материја, затоа што таа го очистува човекот не само телесно, туку и духовно. И токму поради тоа, на вчерашниот ден, односно на Водокрст и денес на Богојавление, два пати во годината, значи на тие 2 дена само, се извршува тој голем богојавленски водосвет, и со тој водосвет всушност се осветуваат сите води на секаде низ светот. И токму поради тоа ние таа вода ја земаме и, како што спомнав претходно, ја конзумираме во текот на целата година. Интересно е дека скокањето по крстот се случува во време на ниски температури, вака јануари, во не толку бистра и чиста вода. Досега и не е забележано дека некој имал последици по здравието, иако учествувал во скокањето по крстот. Како го објаснува црквата ова? Па тоа е уште едно Божјо чудо, поредот многуте чуда кои што човештвото можело да ги види низ историјата. Имено, ние знаеме дека постојано по молитвите на светителите, по нашите молитви се случуваат безброј чуда, па така и со денешниот ден. Знаеме добро дека на денешен ден реката Јордан, во која што бил крстен Христос, почнува незиниот тек да оди во спротивен правец, значи тече обратно, но со спротивно. Исто така, знаеме дека насекаде низ светот, ако не насекаде, барем во многу краишта, како што спомнавте, студено е времето, има мраз, има снег и така натаму, меѓутоа секој кој што се капе, влегува со чиста искрена вера, дека тоа го прави за свое здравје, за благосостоба, за душевен мир и така натаму, и токму поради тоа, кога се влегува со такви чисти мисли, со една таква искрена ревностна вера кон Христос, сметам дека не може ништо лошо на човекот да му се случи. И ние не само што добиваме душевен мир и благосостоба, ние добиваме и телесно здравје. Значи, секогаш веруваме дека оние кои што ќе влезат во водата на тој ден, нели ќе бидат очистени, ќе добијат некој душевен мир, ќе имаат благосостоба, ќе имаат среќа низ целата година и така натаму. И токму тоа и се случува. Значи, и покрај тоа што е ладно, никој не настинал, никој не бил разболен, на никого ништо не му се случило. Ние полниме води од реките, од езерата, каде што знаеме дека и не се многу чисти, меѓутоа ете со искрена вера пристапуваме, веруваме дека таа вода е осветена од Бог и затоа при конзумирањето нејзино не се случува некој да се разболи или да му се случи нешто лошо. Така, и сега е малце бизарно прашање, но како мене што ме интересира, сигурно на другите би ги интересирале. Оваа година е забележано и учество на повеќе жени во скокање по крстот. Според правилата, односно каноните на црквата, жените имаат ли право да учествуваат? Вака, значи, кога зборуваме за скокањето по крстот, тука тоа не е канонско прашање, затоа што според католиците немаме ваква традиција или ваков обичај. Овој обичај е навлезен низ вековите во православните цркви и не секаде го има. Значи, например, Руската православна црква нема обичај за фрлање на крст во вода. Тие само влегуваат да се искапат во водата 3 пати и излегуваат надвор. Така што во овие поместни цркви, како што се македонската, српската, бугарската, грчката, Цариградската патријаршија, што го практикуваат овој обичај, дозволено е, например, да влегуваат и мажи и жени, не е таква пречка. Ние имаме некакви стереотипи, некакви погрешни ветувања на целава ситуација, попатите од таблуда, веројатно или од недоволно знаење, неедукативност, велат дека жените не смеат да се фрлаат по крстот, но никој и никаде не ги попречувал да се фрлаат по крстот, затоа што ние сме еднакви во црквата. Пред кога се сите исти, нема поделба на женски, машки, поделба на националности и така натаму. Значи, пред кога пред Христос сите сме исти. И тоа поради тоа јас се поставам во црквата дека можат kopno и мажи и жени да се фрлаат без никакви пречки. Ева, за крај, накусо што ќе им порачате на сите своји верници во овој голем празник? Кон што да целат, кон што да се стремат? Па јас прво би им порачал пред се да се молат на Бога постојано, не само на овие големи празници, туку и во сите денови од нашите животи, со цел Господ да ги услиша нашите молитви, да се помириме со нашите браќа и сестри со кои што сме раскарани, да добиеме некое единство, некоја сплотеност, братолюбие и така натаму, кое што би не одликувало како христијани или сите нас, бидејќи тоа е нашата цел, да се сакаме еден со друг, да покажеме дека сме Христови ученици.
и на тој начин ќе му покажеме на општеството дека сме достојни чеда Христови како христијани. Исто така со тие наши молитви да му се молиме нели на Бога да не избави што побрзо и од оваа пандемија која што трае веќе 2 години со цел наредниве празници што ни доаѓаат да можеме поспокојно и по кругот на целото семејство и пошироко нели со кругот на пријателите и познаниците да си ги прославуваме во иднина празниците што ни доаѓаат. Отец Антонио, големо благодарам што бевте дел од ова празнично христијанско издание на Богојавление Водици, така да ви посакуваме се најдобро и се надеваме дека повторно ќе бидете дел од Црвена линија на некоја друга тема. Ви благодарам и вам. Ние во продолжение сега ќе отстапиме време на гледачите доколку ви има на 023076677 и многу ни е драго дека веќе имаме ново вклучување. Добар ден или веќе добро вечер. Или здрав, здрав. Добар нека биде и ден и вечерта, денес беше ви благодарам многу, значи денес на вистина беше прекрасен ден, мислам дека во таков знак ќе продолжи и оваа година ќе биде таква. Бев јас на фрлањето на крстот и тоа беше прекрасно, чудесно доживување. Момчињата 30-тина или колку и да беа, едно половина час така прегрнати ја следеа службата на Отецот и покажа еден чин на заедништво што навистина беше трогателен, на некој начин не допра до нашата суштина и до поентата на човечкото постоење. Дури кога крстот се фрли, дури незабележливо беше тоа дека некој еден го фатил. Тоа изгледаше од страна баш како сите да го прегрнаа крстот во тоа заедништво. Ова е чудесна порака за сите нас и не ни треба друга. Овие предизвици со кои што се соочуваме, ние како македонски народ, нација, па и целото човештво на планетата Земја, бараат заедништво. Ете, тоа е пораката. Значи, тоа е индивидуално, што било некогаш и што уште на некој начин го има, па и во однос на овој ритуал, е моментот е да се отстапи на заедништвото. Заедништвото секако е многу посилно од секој аспект во однос на секој предизвик со кој што се соочува. Чудесно беше денеска, чудесна е поракава и секој нека си ја примени во својот живот, без разлика какви му се предизвиците. Чарето и спасот ни е во заедништвото. Ви благодарам. Благодарам и вам што се вклучивте во Црвена линија. Одиме малку со реклами и се враќаме повторно со вас. Во овој втор дел на ова празнично издание на Црвена линија, во денот Богојавление Водици, ќе го вклучиме и нашиот втор гостин за денеска. Тоа е господинот Никола Митрови, кој воедно е и доцент, доктор на историски науки, хроничар и многу познат архивист на се она што го одбележува Охрид низ историјата. Драго ни е, особено голема чест што сте дел од Црвена линија. Добрен. Бог се јави за многу години. Вистина се јави. Голем поздрав од едно од најсветите места на земјинава топка, тоа е градот Охрид. Голем поздрав и до Охрид. Така, ние имавме и гледач кој што прв се вклучи во Црвена линија, токму од Охрид и рече дека волшебно изгледал градот денеска, повторно како и секогаш. Но еве, вие сте долги години хроничар и архивист на градот Охрид. Низ историјата, дали се менувале правилата на оваа традиција? Знаете како, кога станува збор за верски обичај, од верска страна се разбира дека еден празник низ текот на времето станува ист. Битоа традицијата и начинот на кој то всушност граѓаните го слават тој празник, се разбира дека се менувал, правил пермутации, имал своји еволуации и така натаму. Меѓутоа морам да признам дека самото славење во градот Охрид на големиот празник Богојавление Водици навистина се менувал, меѓутоа не само преку традицијата, туку и преку она што значело општествен систем низ историјата на ова парче наша земја наречено Македонија. Значи, во разлика од кој општествен систем сме живееле, од тоа значело или важело начинот на прославување на овој празник. Меѓутоа, она што со сигурност ние како историчари и хроничари можеме да го кажеме е дека секогаш без никаков застој се славел овај празник.
Така да, ако ми дозволите, ќе направиме на кратка хронологија. Ево да не одиме подалеку од 1912 година, па се некаде до 1941 година, каде што всушност литиите од трите централни цркви во градот Охрид, како што е црквата Света Богородица Каменско, црквата Свети Никола Геракомија и црквата Свети Ѓорѓија, со своите придужници се спојувале кај Охридски јар, а оттаму се упатувале кон брегот на Охридското езеро, каде што владиката на еден свечен чум, односно тоа е чунот представува пловно превозно средство, го фрлал крстот. Меѓутоа, за жал, во на време на социјализмот, не дека овај обред бил забранет, меѓутоа сепак се почувствувала некоја стега во начинот на прославување. Најчесто прославувањето на овај празник бил во самите храмови, додека многу ретко тоа се случувало во Охридското езеро. Дури таа стега некако се опуштава во 1984 година, каде што неколку видни граѓани, како што биле од фамилијата Боевци, потоа Арнаудов Дарката, Славе Бучко и така натаму, веќе јавно, на еден јавен начин, да почнале со традиционално фрлање на Светиот крст во водите на Охридското езеро. И од тогаш до ден денес, навистина, овај значаен верски празник оживува секоја година се повеќе и повеќе големување и на посетители, меѓутоа и на учесници при фаќањето на Светиот крст. Тоа се случи и ова година, впрочем, кога безпрекорно навистина и од страна на она што значи локална самоуправа како техничка поддршка и од црквите навистина се успеа да се направи една безпрекорна организација. Так, и ние дознавме дека вие имавте и соработка со Илија Пиперковски, со кој што работевте на филмот Чистилиште на душата, посветен на Богојавление Водици. Што ќе ни кажете за таа соработка? Знаете како пред се Илија е еден човек кој навистина има вонсервиски талент, тоа се покажа преку неговите дела, и е огромен љубеник во градот Охрид. Точно е дека сме соработувале на многу проекти, меѓу кои на проектот поврзан со филмот Чистилиште на душата, односно поврзан со Богојавление во градот Охрид. И верувајте, самата изведба на овај филм на Илија Пиперковски навистина предизвикува огромни емоции, меѓутоа и размисол дека организацијата или делувањето за еден ден, односно за Богојавление, се припрема дури 365 дена. Така да Илија Пиперковски навистина направи едно вонсервиско дело, кое веќе има и историски аспект, бидејќи е направено пред неколку години, а ако го согледаме начинот, верскиот обичај останува ист, меѓутоа начинот, односно она што кажав традицијата, може и да се менува, односно начинот на кој се пристапува кон овај празник, тогаш навистина веќе тој има историско значење. И се сеќавам дека направив и еден јавен проглас и преку медиумите, се со цел овој филм секогаш да биде прикажуван на овај ден, дали на медиумите, дали во кината, дали на друг начин, меѓутоа навистина заслужува, бидејќи укажува и историски аспект, меѓутоа ги укажува и сите оние значајни делувања при организација и при креирање на овај верски обичај. Криете, кои се најинтересните моменти низ годините кои го одбележа овој голем христијански празник во градот Охрид? Се случувало ли целосно да замрзне езерото? Нешто што би се издвоило низ годините во екот на одбележувањето? Така, постојат, ево и од историски аспект малце ќе направам едно согледување, дека во тој еден систем во кој што биле забранети одредени прикажувања на култови кои би го нарушиле култот на првиот човек на државата,
а во тоа време многу често рибарите знаеле да се одметнат, односно на некој начин под наводници да го украдат крстот од црквата и да го фрват скришум во Охридското езеро, за потоа во утрото да го бараат, се со цел, демек имало пријава за украден крст, па рибарите се дрзнале, ајде на некој начин така да се изразам, да го бараат крстот. Од друга страна, навистина интересни работи се случуваат на овој празник, особено причинот на фрвање на крстот. Тоа е дека се сеќавам пред 3-4 години крстот се бараше дури 30 минути, не можеше да биде пронајден. Од друга страна, многу често знаат, бидејќи има одредено ривалство меѓу охридските маава, кој ќе го фати охридскиот, односно светиот. Во тоа се успешни башкани, луѓето кои живеат во стариот дел на градот, па дали има тука нешто, дали тие вежбаат преку текот на, ајде, и зимските ладни денови или слично. Меѓутоа, сето тоа е некој вид интересни работи кои сепак се укажуваат, меѓутоа на крај битно е дека, или значајно е дека светиот крст на сите ни си пред свет здравие и благо. Така, и сега како нашиот прв гледаш што ни откри, така и вие на почеток дека масовно беше посетен Охрид, а покрај таа посетеност, дали беа запазени ковид протоколите? Се разбира дека беа, меѓутоа свеста пред се, односно запазувањето на ковид протоколите пред се зависи од свеста на луѓето. Секако. Така да од она што јас можев да го приметам, се разбира дека сите се заштитуваат на некој начин, меѓутоа има и одредена верба дека на овај ден, на овај свет ден, секој оној кој зема учест во славењето или прославувањето на овај дел, тогаш не може да биде заразен. Еве, вие лично како поминавте денеска? Јас искрено многу убаво, можеби повеќе од убаво, бидејќи покрај тоа што бев дел од влегувањето во Охридското езеро, за прв пат и мојата сопруга беше дел од тој чин, така да мислам дека тоа ќе прерасне во една наша семејна традиција. Благодарам многу што одвоивте време. Голем поздрав преку вас до сите од Охрид што не гледаат и се надеваме дека повторно ќе бидете дел во некој наредно издание на Црвена линија. Благодарам и само за убаво. Само за убаво. Поздрав. Поздрав. А сега може да видиме на социјалните мрежи? Секако. Што има коментар. Имаме еден коментар од Слободанка Топузовска, која е убав пример ни дадоа младиве, кои го фатија крстот, да бидеме сплотени, да бидеме обединети. Заедно сме посилни. Ете шанса во парламентот да го следат примерот и да се обединат и да се откажат од многу привилегии што ги имаат. Поздрав од вас двајца и Бог се јави. Вистина се јави Слободанка, веќе имаме и гледач кој што ќе го вклучиме во Црвена линија. Добар ден или веќе добро вечер? Добро вечер. Да? И така прифаќам. И добар ден и добро вечер. Може, како сте ни? Од каде се јавувате? Од Битола. Како беше во Битола со оглед на тоа што имавте и учеснички во чинот на скокањето по крстот? Две млади учеснички? Па, одлично. Одлично. Добро поминавме, мада малце со короната, државме некако на расстојание и сите тие работи. Добро поминавме. Сега, вашето прашање дали фаќачот на крстот традиционално треба да оди од врата на врата. По моје мислење, да. Еве зошто. Нека се одржи традицијата од и, значи речите, малце политички наблегов во ова, се додека ваквите традиционални работи не одржуваат во живот нас, македонците, добро. Меѓутоа, рачунам дека ова по 10 години ќе ни се скрати, веќе ќе не нема како македонци. Ај сега да не давам дека е прасен, секој ќе свати што кажам. Ќе не снема, ќе станеме ние малцинство во Македонија. Начало со овие наши големи партии тоа не го прават однапред, а не ни е никој крив од надло.
да не зборам многу политички. Али во секој случај треба да ја одржиме традицијата. Благодарам за вашето јавување во Црвена линија. Останете си како со нас и да видиме дали имаме следен гледач. Ако немаме, тогаш имаме нешто интересно, а тоа е девојката Евгенија. Мора да признаеме, еве со Тео забележавме дека оваа година навистина се повеќе учеснички во чинот на скокање по Светиот крст, така да... Так, има повеќе женски учеснички, кој Евгенија Нашоковска од село Трново е стрекната во светите води на црквата Свети Богородица во село Трново. Ова е нејзин четврт обид за фаќање на Светиот крст, а прв успешен обид. Прв успешен, така да честички до Евгенија и секако и веќе подсетиме, бидејќи претходниот гледач ни се јави од Битола, дека овој пат имаме и две дури учеснички во Битола, конкретно се збори за Викторија Брдаровска и Кристина Николовска. Така, еве, јас и Тео секако ќе искористиме можноста да им честитаме на сите оние кои што земаа учество во чинот на скокање по Светиот крст и на оние кои што успеа да го фатат крстот. А сега веќе имаме гледач. Дорен? Или добро вечер? Добро вечер, дали се слушаме? Трета срека? Па се чувствува дека имаме некој на линија, не дека не намалете го, еве да ве подсетиме повторно тонот на ТВ приемникот за да подобро се слушаме. Така да, добро вечер. Ајде јас да пробам. Добро вечер, дали се слушаме? Да. Да, Се одлично. слушаме. Добро вечер, како сте? Добро вечер. Од каде ни се јавувате? Од Зетово. Како Поздрав. беше во Злетово? Зетово традиционално никош не се капат други, него само младенците, кои садря во брак од 2001 до 2002 во брак. Добро, дали Добро. беше масовно посетено, каква беше атмосферата, беа запазени ковид мерки? Така, Опишете ни. беа полку во однос со мината година, со мината година пред пандемијата. Сега имаше помалку капачи и помалку, значи реков, се капа само младоженци. Имаше помалку гледачи. Така. Добро. Во однос на, значи, и кога било турско, кога било и комунизам, традицијата не се прекинала. И сега Зерска река, вие не знаете каква е, она е луда, брза, се фрла кај нас крст со метален, значи не крстот од дрво. И ни се исклучи гледачот, секако времето истече, но истече и времето за нашето денешно издание на Црвена линија. За жал. Ве поздравуваме со Тео, утре се гледаме повторно. Тео, кога? Нормално, секој работен ден, како што знаете, од 16 часот и 40 минути. А утришната тема ни гласи: доцни корекцијата на пензиите. Колку ќе биде зголемувањето? И секако ве препуштаме на Готвиме со Маја, а јас и Тео ве поздравуваме. Така е. Довидување. Чао, чао.